Со сите наши соседи имавме проблем. Замислиме вака. Да беше Србија полноправна членка на Европска унија. Ќе имавме и со нив. Да си ми здрав и жив. Можда најмал проблем имавме со Албанија. Со Грција имавме голем проблем, со Бугарија имаме проблем, со Србија, нас црквата немаше да ни биде признаена, Бановина до 41-ва и така дале и така дале. Гледам на телевизија, еднаш неделно Македонија ја елаборираат на еден многу незгоден Затоа што ние сме последната брана пред да се зголеми за нив тродупло притисок. Дали ние во моментот, токму поради тоа што сме такво едно бисерче што и србите го сакаат, и бугарите го сакаат, и грците го проблематизираат, дали сега не е моментот ние да скокнеме? Значи, сега е моментот да се скокне, да се реши со Бугарија проблемот, прагматични да бидеме во тој процес. Што значи тој прагматизам? Ќе ги примиме Бугарите, ама проблемите нема да бидат завршени, темите се отворени. Па темите тебе со сите ти се отворени. Па тебе и со Холандија имаш ти теми отворени. Холандија утре ќе дојде, ќе ти рече корупцијата ти е голема, нема да мрднеш од трета глава натаму.